Обновувањето на опремата е значаен елемент за ефикасноста во работењето на пожарникарите. Неодамна територијалната противпожарна единица доби ново теренско возило. Најмногу ќе се користи за интервенции во повисоките зони на градот, каде пристапот е отежнат. Со возилото пожарната доби и дополнителна опрема. Овде да додадеме дека и добро ни помогна у тој, нели, елаборат што го правевме, односно во тој проект, дека добивме и три радиорачни станици и една стабилна, каде што комуникацијата со пожарникарите при дејствување на поголем простор ќе биде многу побрза и поефикасна. На тоа да додадеме и едно противпожарно одело, каде што заштитно со комплетно за еден пожарникар, каде што у најдобри временски услови ќе набавиме и за сите пожарникари, каде што ќе се опреми единицата да бидеме поефикасни и побрзи, да бидеме на услуга на граѓаните. Со сето тоа докажавме овие 4-5 години. Велешката противпожарна единица располага со едно слично возило, но со помал капацитет. Со новото возило се очекува побрзо и побезбедно да се пристигнува до тешко достапните делови од градот. Истото, окрај за интервенции во високите делови, ќе се користи и за интервенции на пожарникарите во случај на сообраќајни незгоди и при шумски пожари. Ова возило има и 60 литра пенило, екстракт, каде што можеме исто со истата млазница да гасиме и возила, пошто знаеме дека повеќе се случуваат такви палења од плинските уреди на возилата, значи повеќе наменски, но стриктно е за тесните сокаци за град Велес, ради тоа што до следното возило, пошто проекти имаме уште, помало возило, околу 1500 литра возило, што ќе биде тоа исто, ќе ја замениме заставата што е доста стара, значи полека, полека го обновуваме возниот парк. Од противпожарната единица се надеваат дека ќе продолжат со соработката со институциите и местните урбани заедници со цел што поголема едукација за заштита од пожари на населението.